Министерот за транспорт и врски Благој Бачварски и градоначалникот на Пехчево Александар Китански потпишаа договор за реконструкција на улицата Индустриска во Пехчево. Општина Пехчево има аплицирано со две улици. Првата улица е улицата Индустриска, која што веќе ние ја завршиме постапката за избор на изведувач. Изведувачот е избран и денес имавме можност со градоначалникот да го потпишеме меморандумот за имплементација на улицата Индустриска со инвестиција од преку 13,5 милиони денари. Тоа е сериозна инвестиција и сериозна поддршка за општина Пехчево, која што доаѓа од централната влада како грант средства. Во текот на наредната недела да почнеме со реализација на улица Индустриска, а во текот на неколку месеци да се спремаат документите и за реализација и реконструкција на улица Илинденска. Значи, нема да се повторувам, министерот кажа се, благодарност до нив за заложбите што излегува во пресрет, да можеме да ги реконструираме улиците и да се промовираме како едно туристичко место со добра инфраструктура.